По настапувањето на последните значително повисоки температури најавите дека во наредните денови тие уште повеќе се зголемат. Во голема мера се зголеми и потенцијалните опасности за избувнување пожари, особено поради фактот дека има забележителна раздвиженост на нивите, но и во шумите. Затоа Министерството за внатрешни работи апелира до граѓаните да бидат внимателни ако се движат или работат во поле и низ шумите, да не ги палат отпадоците, мегите и стрништата на нивите и да не фрлат неизгаснати догорчиња. Покрај ова, на оние што ќе престојуваат низ летничките места, им се укажува да се воздржат од палење огнови кои брзо може да пламнат и да се прошират наоколо, а со тоа да предизвикат и материјални и други последици од несогледливи размери. Исто така на отворен простор да не се оставаат стаклени шишиња или други предмети кои подолго време изложени на сонце може да причинат пожар. Доколку не се придржуваат новие апели и препораки, граѓаните ќе се соочат со ригорозни законски санкции, односно со пријави и можни затворски казни од 6 месеци до 8 години, зависно од видот на пожарот и другите околности и последици. Министерството за внатрешни работи овој месец засилено презема координирани превентивни и други мерки за советоводавните групи на граѓаните, местните и урбаните заедници на време да се пресретнат можните причини за пожари, а во координација со други институции и служби ќе бидат засилени планираните контролни активности, се вели во сообштението од Министерството за внатрешни.